Николај Тесличков, алиас Никола Тесла, да ги научиме малку историја. Зошто се многу ретардирани и неграмотни кога е во прашање историјата? И знаат да мешаат баби и жаби. Драги соседи, ете, ќе се обидам да бидам фин, еден краток час историја да ви одржам, да не бркате некои поими и да не ви прават дотур со фалшни историски податоци и да ги разберете малце односите на македонците кон одредени соседи и така натаму, да не лутате у темница како недугави. Вака сега. Партизанското движење во Македонија е чисто македонско. Во смисла дека во тоа движење немало такви што се осеќале дека се бугари, под број еден. До ден денес се живи внуци, потомци, ќе ги кажам, на десетици народни херои од партизанското движење, од Народно-ослободителната војна, кои што може да ви потврдат, мене бар тројца ми потврдиле, може да ви потврдат од тие потомоци дека нивните дедовци, тетки, појма немам што им се паѓале таму, дека се чувствувале како македонци. Затоа влегле во таа војна на страната на партизаните, на страната на комунистите. Затоа се бореле. Затоа што кај нив од дете биле пренесувани, на некој начин, да се изразам поетски, идеалите на нивните предци, прадедовци, така натаму, кои што биле некои илинденци и така натаму, да не ги редам. Така да, партизанското востание во Македонија било македонско. Било со цел да се формира држава, македонска република, ако сакате, но со оглед на околностите во склоп на една поголема федерација, кај што на македонците им било ветено дека ќе имаат своја држава со сите државни атрибути. Држава која што ќе можат комплетно, целосно да го изразат својот македонски идентитет, каде ќе учат на македонски јазик и каде ќе се формираат културни македонски институции, научни и така натаму и така натаму, па затоа црква и така натаму и така натаму, па затоа Македонија со ослободувањето од фашистите доби и своја македонска наука на уметности, овај, Македонска академија на науки и уметности, доби театри национални, доби образование македонско, да може да учи на македонски, доби институции македонски, доби се, доби државност македонска. Особено со уставот на Југославија од 1974, каде што имаше право да одлучи еден ден дали ќе остане во склоп на федерацијата или нема да остане, имаше таква клаузула таму или како да ја наречем. Се втора работа. 1943 година. Черчил. Значи, ова ја не го измислувам како кај вас некој што ви ги тура со некоја бугарашка црпка информациите у глава, па мешате баби и жаби и не знаете што зборите. 1943 година. Черчил сваќа дека најголемата работа на Балканот за корист на сојузниците му ја врши Тито со неговите партизански единици. Черчил сваќа дека Тито е антифашистички настроен комплетно и дека има намера да создаде своја држава. И дека до тогаш, до 1943 година, Тито нема добиено од спротивниот блок, тоест од советска страна, како што и самиот Тито кажувал, ниту пушка. И тука ја видел Черчил својата шанса, затоа што Черчил во суштина бил многу негативно настроен кон комунистите, кон комунистичките земји, особено кон СССР. Не бил пријателски настроен. И сваќа, дај да го придобиеме човеков, пошто ни треба за она што ние во иднина сакаме да го направиме. Што сакале да направат во иднина? Сакале да направат во иднина инвазијата врз Нормандија. И сватиле дека Тито, со неговата народно-ослободителна борба и неговите единици, па самиот Черчил го пишува, значи, ова не го измислувам, држи, вика, во клинч 64 фашистички дивизии, меѓу кои имало и бугарски. Вика, ни ги држи во клинч. Тоа нас ни треба и, вика, кој ќе се повлекуваат, вика, и германците од доле од југот, тоа ни треба нас, некој да ги задржи доволно време. Тоа го пишува у мемоарите. И шо прави Черчил? Иде кај кралот Џорџ, што и беше татко на онаа Елизабета, кралица на што живееше 238 години, пред некоја година што умре. И му вика: „Друже, заеби ни ова до денес што правевме. Четниците на Дража Михајловиќ, на кралската влада од кралска Југославија што беше избегана во Белград. Да престанеме да им дадеме, даваме на нив, да вложуваме у нив, вика, они играат и со фашистите од време на време. Дај, вика, Тито ни е битен играч.“ И кралот на Англија, Џорџ, го послушува, му вика: „У реду е.“ И Черчил се среќаа со Тито во Каиро 43-та, кај што ги прецизираат формите, овој, модулите, начините на тоа помагање на сојузниците, на британците, на народно-ослободителната борба и Тито. Ги утанчуваат, ги прецизираат како тоа ќе иде помош и што ќе иде и како ќе иде. Ова е причината, малце ќе скокнам. Тоа што кога е почна граѓанската војна во Грција, Тито во почетокот се става целосно војската југословенска, македонска југословенска, ја става во поддршка на побунени, на, кажи ги, на грчките партизани. Има партизански болници тогаш во Кратово, во Катланово, кај што се лечат ранетите од Грамос, од Мамос, од Егејска Македонија. Значи, се става во одбрана на македонскиот народ кој што живеел тамо. Тамо нема бугарски народ. Точка. Нема бугарски народ во Егејска Македонија. Тамо има македонци кои што за Илинден, ако отидете тамо, ќе видите пеат македонски песни. Не пеат бугарски, зашо не ги знаат, зашо се македонци. Но добро. Тоа е причината за оној момент кога на Тито му се јавуваат од Британија, му викаат: „Друже, ај сега ти излези ни у пресрет. Сега во ред е, но ние сакаме Грчка да биде под наше влијание. Те молам, тргни ги рацете од таму.“ Тогаш Тито се повлекува принуден од геополитичката ситуација во светот и она што британците го бараат од него: „Ајде сега возврати на услугата, како што ние ти правевме услуга у Втората светска војна, да ги победиш фашистите и да направиш своја држава.“ Тоа е позадината на она која зборат, значи, не дал дозвола за Солун. Едноставно бил фатен на некој начин на два стола. Одлучи се шо? Ради околностите, он се одлучува државата која што има да ја зацврсне. И моќта, и политичката моќ, и све. Стигаме до 44-та година. Значи, Тито веќе тука во очите на сојузниците го третираат како сериозен веќе играч, од кој што може да очекуваат многу и кој што многу одработува за, го приготвува теренот на некој начин за она што ќе следи подоцна. Целосниот крах на нацистичка Германија и вашето прешалтување од скутот на Хитлер во скутот на Сталин. Доаѓаме до 44-та година. Вие до 44-та година не сте ништо друго освен окупатори на Македонија и делови на Јужна Србија денешна. Најобични окупатори, слуги на Хитлер, кои што во парламентот 41-ва година јавно го пофалувате Хитлер, како се викаше, тоа беше премиер, ги има снимките, постојат. Значи, нема лага тука, тука не можеме ние да измислуваме историја и факти, и Тито што ни ја кажал историјата. Имате видеа, можете да ги погледнете. Дека како му се клања на Хитлер вашиот премиер, како се викаше у тоа време, 41-ва година. Кога вика: „И благодарение на Мусолини, на Хитлер, Българија ќе биде од Дунав до Охрид и од Черното море до Јадранското море.“ Мало сутра, што би рекле сербите. Така да вие до 44-та година сте сте окупатори овде. Кога разбравте Хитлер, кога разбравте Сталин, дека гази сѐ пред себе и како се осветува на режимите слугински кои што му седеа у скутот на Хитлер, кога дознавте какви одмазди прави, кај што ќе помине Црвената армија, и кога ви дојде со тенковите до бугарска граница, вие решивте да смените дрес. Па вашите играчи кои што беа, играа поблиску до Русија, успеа ѓомити да ја преземат власта и ѓомити да станете прогресивна комунистичка држава која што ќе бидете до 1990 година, скоро до падот на 91-ва, можеби, после падот на Берлинскиот зид. Само еден субјект за дудлање заменивте за друг. Од Хитлер се пребацивте на ташаците на Сталин. Тоа беше вашата, тоа е вашата, како да кажам, политички историски влог во минатото, во минатиот век. Истиот тој Тито, кој што вие го мразите и кој што додека беше жив, ви прдеше у вашите наративи дека сте ослободиле Македонија, отворено зборувајќи дека не сте можеле вие никако да ослободите затоа што сте биле окупатори. А единствен некој кој што бил препознаен од светот дека ослободува тука на Балканот, бил Тито. Можете тоа да го прочитате у мемоарите на Черчил. Не у некои мемоари на Тито. Отворете ги мемоарите на Черчил, прочитајте. Он бил препознаен како автентичен борец против фашизмот, вклучувајќи ви и вас. Затоа го мразите. И затоа тој имаше доволно доблест и на еден Сталин да му каже не, кога Сталин беше најмоќен 48 година. Кога сакаше Југославија, тогашна социјалистичка федеративна, да се развива по моделот на Советскиот сојуз. Тоест да се развива во правец кој што ќе го одреди Сталин. Се сфаќаме? Значи, вие му го лапнавте на Сталин до крај со се ташаци, што викате вие, и решивте да го послушате од прв до последен збор што ви кажа, да правите како што он ќе ви каже, ама Тито направи спротивно од тоа. Му рече не. Не, друже, ние си имаме свој пат и сами ќе си ги поставиме шините по кои што ќе одиме. Затоа дојде до судирот меѓу Сталин и Тито. Меѓу Сталин и целото информбиро кое што го, или источен блок кој што го сочинуваа седум земји, вклучувајќи ја Бугарија, која што до вчера, пред да се деси, случи тој судир, беше хитлеровски слуга, слуга на Хитлер. И вие продолживте по истиот терк да се надевате дека пак ќе успеете да ја преземете, да ја окупирате Македонија, сметајќи на тоа дека Сталин ќе се реши воено да ја порази Југославија, дека ќе ја нападне Југославија, ќе изврши инвазија врз Југославија. Тоа се надевавте. Затоа трупавте дивизии на бугарско-македонска граница 49-та година. Осум бугарски дивизии чекаа само зелено светло Сталин да нападне и они повторно да влезат внатре. И тука беше генерал Михаил Апостолски многу во право, кога у неколку наврати има кажано: требаше Бугарите да ги бркаме до Софија. Ама склопот на околности, Сталин, ово, она, нивното пресоблекување на дрес ја спасија кожата. Михајло Апостолски бил спремен да ве брка до Софија. Не му било баш пријатно што не добил зелено светло од стариот, тоест од Тито, тоа да го направи. А после се муабетите за Југословенска федерација, со се Бугарија, со се Ѓорѓе Димитров и тоа, отпосле се тие муабети. Значи, Тито влага во судир со Сталин. Државата е под голема закана. Држава која што се формирала вчера, која што ја формирале комунистите, која што е во пепел претворена од Втората светска војна, затоа што Втората светска војна Бугари во Југославија беше и граѓанска војна истовремено. Се тепаа меѓу себе босанци со срби, срби со босанци, срби со хрвати, хрвати со срби, хрвати со босанци, не знам. Значи беше партал внатре. Тито успеа да ја стабилизира, да направи држава. И одеднаш влага во судир неочекуван со Сталин, со еден Сталин кој во тоа време е најмоќен у светот. У тој момент Советскиот сојуз е најмоќната држава во светот. И му вика: „Не, кој те ебе?“ му вика. И се наоѓа под закана од инвазија воена. Западните земји во тоа време уште не им е јасно што се случува, Бугари. Чекаа да видат што ќе се случи. Кога ќе видат дека Тито нема да отстапи од своите намери, тогаш почнуваат прво срамежливо да го помагаат. Срамежливо да му даваат поддршка, многу тивко, многу под радарот, Сталин да не побесне. Па после веќе 51-ва, 2-ра година до смртта на Сталин тамо, веќе се поотворено и поотворено му даваат ветар во грб на Тито западните земји. Америка, Британија, Франција и така натаму и така натаму. Но државата у тоа време била загрозена физички. Затоа е формиран Голи оток. Сите неистомисленици на Тито, сите кои што имале симпатии кон Сталин, биле означени како ИБЕ-овци и лежеле тамо. Ги апселе, ги турале тамо. И сите пронационалистички струи, кои што можеле да го загрозат опстанокот на таа Југославија во тоа време, затоа е формиран Голи оток. И која будала ви ги уфрли тие информации у глава дека Тито има убиено 500.000 југословени? Дали македонци, вие што викате Бугари, Срби, Хрвати, глупости, глупости ви се тоа. На Голи оток од неговото формирање до неговото, додека не е претворен во обичен затвор за бандити, крадци, ова, она, 50 и појма немам, 5-та, 6-та година, 500 души дали ги загубиле животите на Голи оток, вака или онака, не знаеме. Кој од болест, кој вистина од лоши услови, од тепање, од... Не е битно. 500 луѓе умреле. Толку се регистрирани дека се 500, не 500.000. Какви 500.000? Ако мислите на пресметките, со радикалната емиграција, со внатрешните непријатели, со петата колона, пак нема да стигнете до таа бројка. А точно е. Нема да стигнете до таа бројка. А точно е дека Тито бил, режимот на Тито бил суров со нив. Зошто? Затоа што во години која државата била на стаклени нозе, се обидувале дополнително да ја расклимаат. Нормално дека тоа се казнувало у најтешките случаи, у најеклатантните случаи се казнувало со смрт. Ваква или онаква смрт, случајна или неслучајна, намерен атентат или ненамерен. Во затвор паднало, се удрил у кофа или не, не е битно. Секоја држава така се пресметувала со своите непријатели. Тито така се пресметувал. Тито, иначе, Бугари, бил Хрват, не бил Сербин. И Тито истиот терг го имал и за екстремната хрватска емиграција и внатрешна пета колона, и за српската, и за македонската, и за било која. Затоа што слоганот на Тито, братство, единство, беше еден од темелите на таа Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Еден од темелите. И човекот се што правел, додека беше жив, беше да го заштити идеалот на тој слоган. Без разлика други работи, дали се возел у лимузина, дали пушел пура од 100, не знам колку, појма немам, долара и не знам. Значи, нормално дека пушел. И пура, и не знам каква пепељара имал, и не знам саат каков имал. Нормално. Затоа што се движел у високи кругови, со високи државници седел. Што требало да извади кога седи у Белата куќа со Никсон, кога седел дрина без филтер да му зачури? Државата полагала на своето реноме. Нормално дека ќе прошетал негде со Мерцедес со шест врати. Појма немам, јахта, појма немам. Дали однел нешто у гроб? Не. Дали имаше милиони на кипарски банки, како што имаат сегашниве режими по Балканот и во светов, на, како се вика, на тајни сметки у Швајцарија, дали имал Тито? Немал. Немал. Дали некој од потомците на Тито после тоа купи бродови, јахти, вили, Ферарија, Ламборџинија? Не. Не купи никој. Не остави таква работа. Живееше, док живееше, државнички. Тито Бугари да имаше утепано 500.000 луѓе, немаше на неговиот погреб да му дојдат 235 претседатели од светот. 235 светски делегации. И немаше да му се поклонат 25 милиони југословени. Тоа да го знаете. Доста со тие приказни, утепал 100.000 Бугари, кај да бе Бугари утепал? Какви Бугари утепал 100.000? Што лупетате, бе, ретарди едни? Бугари утепал 100.000. Утепал 50-ина, 100 такви бугараши тука што сакале да го нишаат бродов, мислеле многу се јаки. Ги утепал, нормално, како што утепал 500, 600 такви Хрвати од Хрватска, екстремисти, како што утепал српски 500, 600. За какви илјади зборите? Знаете што се илјади кои ќе кажете? Па не бил он Сталин, па немало у Југославија гулази како на Сибир. Еден тој бил Голи Оток, колку може да собере Голи Оток? Вкупно вака. Кој ќе го напуниш, убаво. Не лупетајте, бе, кој ви ги кажа овие податоци, бе? Да ви ебам кретените, да ви имбецили. А му се поклонија затоа што беше еден од главните фактори на градењето на новиот свет после Втората светска војна. Да не ви го кажам, спомнувам движењето на неврзаните, што нормално стариот си го користеше и за промоција на својата држава, на Југославија, а бога ми и за добри договори, за оружје, за ова, за она, но ги стави на пиедестал земјите од третиот свет со тоа движење на неврзаните. Им даде видливост, им даде гордост, им даде ветар у грб да се борат за својата слобода, за излез комплетен од тие колонијалистички јарми у кои што беа фатени со години, со векови и така натаму и така натаму. Затоа му се клања на Тито. Затоа на Тито му се клања сегде кој ќе отидеше по тие афричките земји, во Кореина, во 300 чуда кај да отидеш. Слетови му правеа кој ќе дојдеш. Вие не знаете за ова, пошто вие со Тодор Живков многу не сте виделе, од пушења понатаму не сте виделе, така што, како да ви кажам, џабе да ви ги објаснам овие работи. Имаше човек, ако тој убил 500.000 луѓе, немаше на неговиот гроб десетина, 15 од тие 235 делегации, десетина, 15 претседатели на моќни држави да плачат, искрено да плачат. Ама што да ви објаснам на вас? Што да ви објаснам? Утепани од Господ си бевте, утепани од Господ ќе останете. Не Европска унија, у 10 Европски унии да влезете, вие ќе си останете она што сте биле од секогаш. И на нивото на кое што сте биле од секогаш. Уште една работа да ви кажам, што грешите многу. Ние не сме произлегле ни од главата на Тито, као македонски народ, ни од некоја глина не создале Србите, пошто многу често не врзуете со Србите, српски свет, ова свет. Да ви кажам, ние сме многу свесни дека 90-тите, почетокот, Србите едно време сакаа да не внесат во нивните крвави историски страници што ги пишуваа во Босна, во Хрватска и така натаму, и така натаму. Знаеме дека едно време помислиле да не внесат. Ама не не внесоа. Или не сме се дале. Или сме процениле на време, па некако сме успеале дипломатски да се истргнеме од нивниот јар. Но ние се истргнавме. Не дека они преку ноќ заборавија на тоа наше предавство што си го сметаа у своите глави. Да, они се обидуваа и после да ја дестабилизираат земјава. И за тоа сме свесни. И свесни сме како тие насилниците на Шешелј тепаа наш народ кај Прохор Пчински на прослава на Илинден, Асном и така натаму, и така натаму. И Србите долго време тоа го, и со негирање на нашата црква, долго време го правеа тоа. Така да ние, многу погрешно разбирање имате ако мислите дека ние нешто на Србиве сме, појма немам, дека им се клањаме, дека Чека, некој ми... Така. Не бе, не им се клањаме. Само они сватија дека треба да го сменат со нас односот. Дека треба малце пријателски да се постават. Дека не им останаа многу пријатели на Балканот. Дека поубаво со нас да бидат пријатели отколку непријатели. Нешто што вие не го свативте. Затоа ние на некој начин може ви изгледаме поблиску дека сме со Србите. Од проста причина што не не закачаат. Не ни, како, не ни мочаат у супата. Имаат пријателски однос со нас, нормален однос, ко две држави што треба да имаат соседски. Тоа што вие никогаш нема да го сватите, за жал. Така што не сме ние, ниту сме биле нечии миленици на Балканот, па да не правите Тито не создал, ова не создал, не создал. Особено не Србите. Многу добро знаеме Србите што ни мислеа едно време. Но го сменија наративот. Ви реков, сватија дека може подобро да ни бидат пријатели, оти ги немаат многу на Балкан. И тоа е добро. Вие што не можете да го сватите, тоа е друга работа. Така што, не дека вие ќе разберете нешто од ова сеа што ви кажав, чисто, мислам, не се ни надевам дека ќе разберете, ама барем некои работи, појма немам, ви предложив да, е така, ако ништо друго, да видите кој е Тито, читнете ги мемоарите на Черчил, да не трабуњате на памет. Бил диктатор, бил кур се тресе, бил убил 500.000 луѓе, 100.000 Бугари. На куров. И потешката работа, што треба да ја сватите, а нема да ја сватите, е дека ние имаме со Србите само коректен однос. Србите многу добро знаат дека не сме Срби, ние исто така многу добро, ама ептен добро знаеме дека не сме Срби. Многу добро знаеме. И не можеме ни да бидеме. Ај сега пак. Фатете се со вашите малумни тези, да ве послушаме малце, да се развеселиме. Не веселат многу и вашите мемиња тие таквите. Што да правите? Тоа не можете да избегате од таа ретардираност ваша. За жал.